На 2 мај, во 3 часот на граничниот премин Богородица, на излез од Република Македонија, се појавило товарно моторно возило со албански регистарски таблички, управувано од државјанин на Република Албанија, СР, 37 годиша. На прашањето на царинскиот службеник дали има нешто да пријави за царинска контрола, истиот одговорил дека товарното возило е празно и дека тој патува преку Република Македонија за Република Турција каде треба да товари стока. Царинските службеници, сомневајки се во веродостојноста на изјавата, го селектирале возилото за преглед, при што извршиле контрола во внатрешноста на приколката. При тоа, констатирале дека во даските, односно во страничните даски на возилото, кои што ја држат церадата, во нивната внатрешност е сместена спакувана марихуана, односно констатирани се 323 пакувања завиткани во прозирна најлонска фолија, наполнети со марихуана со вкупна тежина од околу 130 килограми. Вредноста на запленетата дрога на црниот пазар изнесува околу 390.000 евра. Царинската управа против лицето СР поднесе кривична пријава за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, казниво по член 215 став 1 и став 7 од кривичниот законник. До надлежното јавно обвинителство, каде што се поднесе кривичната пријава, истата е процесуирана и основниот суд во Велес му одреди мерка притвор на лицето СР во трајање од 30 дена. Од почетокот на 2018 година, во 5 случаи на повеќе гранични премини, запленети се 472 килограми марихуана. Ова е втор поголем случај на заплена на дрога на граничниот премин Богородица, имено предходно на 28 јануари 2018 година беа запленети 310 килограми марихуана. Би сакал јавно да им се заблагодарам на царинските службеници од овај граничен премин за извршувањето на своите задачи и би напоменал дека царинската управа и во иднина ќе работи на зголемување на ефикасноста на своите контроли за сузбивање на незаконските активности.